Господи, чувај ме од зло и дај ми сила да ги одбранам мојот дом, мојот народ, мојата Македонија. Амин. Браќа и сестри, бранители, борци, чувари на интегритетот, суверенитетот, државноста и самобитноста на Македонија, припадници на непобедливите и непокорените, припадници на легендарната единица за брзи интервенции Лавови. Повелете на ден 23 април од 11 часот во манастирот Света Петка на врвот на Плетвар, на чествување на 15 годишнината од формирањето на единицата. Воедно ве повикуваме да бидете дел од иницијативниот одбор за формирање на Сдруженијето на борци 2001-2003. Сдружение кое ќе продолжи да се грижи за суштината на македонското постоење. Да се построиме и преброиме. Новото издание на емисијата 24 за животот, како второ за оваа работна седмица, во која ќе се посветиме на 15 годишнината од единицата за брзи интервенции Лавови, односно се она што се случува. Со оглед на тоа дека мене барем не ми е тоа далечна историја за разлика од други генерации, многу добро се сеќавам на периодот од 2001-та, но има денес веќе генерации на млади луѓе кои што и ни се гледачи, кои можеби и немаат толку добри сеќавања и чисти сеќавања од тогаш, па затоа од старт ќе почнеме и да ви кажам искрено мислам дека и многу ретко во медиумите некогаш дошле представници на единицата Лавови кои што зборувале од почетокот па се до она што се случува денес, освен кога биле повикувани за конкретни прашања или за скандали во периодот што се случувале од страна на институциите, ние денеска со тоа нема да се зафаќаме, ќе се зафатиме општо со постоењето на единицата. Моите денешни гости Драган Кимовски, председател на независниот синдикат на Лавовите, и Миле Спасев, член на командантите на синдикатот на Лавовите. Добар ден. Добар ден. Како сте? Супер. Одлично. Баш ми е мило. Фала за поканата. Поздрав до сите гледачи на 24 вести. Да искористиме прилика, нели, да кажеме зошто сме тука и кој е поводот за тоа што сакаме да го пренесеме на гледачите. Гледачите имаа можност да погледнат пред почетокот на емисијата минута и пол видео кое што ви е подготвено и кое зборува за се она што планирате овој период, значи 15 годишнината, формирањето на тоа здружение за кое што ќе зборуваме ние подоцна. Но ајде како што најавив и на почетокот на емисијата да одиме со ред. 2001-та од стартот на формирањето на единицата Лавови. Зошто се формираше Лавови? 2001 година февруар месец, јануар месец, февруар месец започна влегување на странски војски во Македонија. Значи УЧК навлезе на територија на Македонија. Со што се јави потреба за организирање, тоест у тоа време се повика резервниот состав на АРМ. Но знаеме со растурање на Југославија немаше многу воени вежби и такви работи, па така не се водеше многу ред за резервниот состав и откажа у тоа време 2001 година, имаше многу дезертерства, многу луѓе се криеа, што од друга страна се појави потреба од доброволни единици и групи у тоа време, у почетокот, се до формирање на единицата, каде фактички МВР не собра сите. Така. Кога официјално, господин Спасев, се формираа Лавовите? Вака, по одлука на владата, значи ова прво одмо да разјасниме кај некои луѓе уште у главите е дека ова е паравојна формација. Имено затоа и почнуваме од почетокот. Значи ова е со одлука на влада. За у склоп на МВР. Тогашниот министер за надворешни работи Љубе Бошковски ми се чини, така? Да. За внатрешни. Али мислам одлука е на цела влада. Така. Одлуката е донесена во 1:30
после полноќ и бевме известени неколку луѓе што имаме искуство околу оваа работа. Значи прв по одлука на влада прво бев известен јас. И одма пристапив кон оние луѓе што знаат да се бават со оваа работа. Значи не можеш и утрето во почеток на денот прво дојдоа од 5 града луѓе со нивни единици. Мислам со луѓе доброволци. Значи од Битола, Прилеп, Велес, Струмица и Штип. Каде покасно, за многу брз период, се приклучи и Кумановската единица, која действуваше веќе на Кумановскиот регион, тамо, Карадачкиот регион, и тие дојдоа комплетни, значи со опрема, со оружје, со униформи, а додека ние се екипиравме во Идризово. Значи не значи дека ние кога дојдовме дента и одма тргнавме во војна. Значи се видовме, се преброивме да видиме кој зашто го бива. Не може од дома, он има желба човек да дојде нели да учествува, али оружје ово не е играчка нели на стадион. Сепак и треба и подготовки, не може да така. Единици, формиравме и структури од тигрите, ни дојдоа 8 дечки што се и структури, значи од тука беа, нели имаш и спекулации дека од страна од нашите единици од тигрите дојде 8 инструктора. И еден земавме специјалист за оружје што ги обучуваше и у Дризово се одржуваа обуките и додека не се обучеше човек, не оде на гаѓање, не раководе со оружје, не барате, не го пуштавме ни на терен. Значи тука одма да се разбереме као некој што имаше многу луѓе што имаа желба, ама не можеа да го работат ово. И доваѓаа до капијата и се враќаа со тоа. Значи почетокот сите што дојдоа, никој нема значи ни за плата, ни за вработување. Они дојдоа за да помогнат колку можат во нивните граници за војната. Значи после нели кога се исподпишаа тие веќе есента, август, септември договорите, се направи некоја си, тука се умеша и некои политики, некои, знаеш, почнаа од сите градишта да доваѓаат као со спискови ово, али првото што беше тие 3 месеца и што стварно учествуваа у конфликтот, беа све доброволци преку МВР, без надокнада, без бенефиции никакви. Значи, одма на почетокот да кажам, по ово, кога не собраа сите, кога се заврши работата, сите мислеа дека кој знае што ќе баравме, ние никој ништо не баравме и Драгче тогаш пред министерот и премиерот кажа, му викат што барате, вика ништо не бараме, едно благодарам само. И си одаме, значи не останува полиција за плата, за као некој што го наречуваа тоа, знаеш. Не, добро е да сега у овој момент да објасниме која е контраверзноста на тоа, како стана контраверзна единицата. Да, тоа испомнав на почетокот дека после сето тоа кога се вмешаа политиките одеднаш стана се Не, уште на почетокот, на формирање кога беше си знаете од старт. Одлука на влада. Не знаевме ни ние, на нас странците ни го кажаа тоа после многу време, нели, на крај на војната. И тоа беше, значи, одлука на влада која по закон треба да биде подпишана од председателот на државата. За да биде објавена во службен весник, за да се верификува и да стане легално и нели регуларно. Таа одлука не беше подпишана од председателот Борис Трајковски во тоа време и единицата остана во стендбај. Значи не беше верификувано за да излезе во службен весник дека одлуката на влада е правоснажна, правосилна. Значи тоа неизлегување у службен весник е формално правно, ние значи не сме регуларна единица. Значи поради тоа веројатно и се додава епитетите на паравојска или нешто слично? Од тука, значи, ние не знаеме кој е моделот и зошто, нели, председателот не подпишал, најверојатно дека тоа биле некои притисоци од странските служби, амбасади, конзулати, не знаеме нели кој се играл улога во тоа време, значи на некого не сме одговарале. Ама потребата беше толку голема нели за единицата и за тоа што го правевме и работевме, не можеа нели да не вратат сега да кажат готово е
И затоа останавме у таа работа и нас не ни беше јасно у тоа време зашто сме контраверзни, пошто со одлука на влада, со оружје купено од страна на Министерство за внатрешни работи и владата, нели, со униформи кои и сега ние контраверзни, нели не. Тоа е контраверзноста, значи непотпишувањето на одлуката на влада од страна на председателот Борис Трајковски не прави контраверзија. Но во секој случај вие бевте под надлежност на Министерството за внатрешни работи. Единицата како единица, надлежен за неа беше Министерството за внатрешни работи и вие бевте на терен. Да. Иако некаде веќе при крајот на конфликтот ми се чини му доаѓа според датумите формирањето на лавовите, така? Не, баш конфликтот кога беше Тетово. Да, не во само најголемиот тек, нели потоа беа договорите. Вака хронолошки ќе ви објаснам дека баш Тетово, кај што беше стационирана единица лавови, Ратае, Жилче и Јагуновце, тука немаме ни еден иселен, немаме ни повреден. Така. Значи ни еден и е сопрено, а нашата задача беше да се сопрет да не влезет во Скопје. Да, затоа и сте формирани, мислам, за дополнително бранење на нашата работа во суверенитетот. тој период сме се нашли на правото место и у право време. Значи, ако влезеја во Скопје до Рашче и таму до водоводите, некако ќе беше другојаче. Меѓутоа, ние со тоа не се дичеме, ама ипак има некој успех што е постигнат да не дојдат во Скопје. Тогаш ќе осетеа, например, повеќе луѓе. Скопје е милионски град. Так. Не можеш да го бранеш Скопје од натрети сега. Така. Значи се бране од надвор. Првиот покушај беше Газибаба, ако се сеќавате, па после беше Арачиново и после дојде од другата страна од кај Радуша. Да. Значи ние, кај што беаме распоредени со нашите можности, немаме ни едно иселено лице до ден денеска, ево може да проверите. И внатрешно раселени, да. Да, немаше раселени, немаше проблеми, немаше убиства, киднапирања, така во другите места, да. Сега тоа после беше друга работа, што кога почнавме ние, единицата добие во еден замав. И се искристализираа некои работи и се видеа кои се мокни, кои се за таа работа створени, не може секој. Значи, и почна да смета на другата страна кога се растураше ова, една цел има за да влезат во влада да се растурат лавовите. Ние сме имавме заеднички вежби во Маврово со англичаните и у еден разговор командант на англичаните ми вика: Миле, каде ли ни бил на нас крајот да е овој вашиот народ кај нас? Ние да го имаме, оваа сила да ја имаме, како што имаме, нели, оружје, спрема. Може да кажам, значи, на 20 километра, 2 километра останаа они со цела ратна спрема, луѓето, значи, и у разговор. Штета, вика, што овие дечки мора да си одат дом. И се почна она кампања, знаеш, фатет некој низ град, припадник на лавовите, украл, убил некој, облачаа ги униформи, ги сликаа, јас како одговорен ми викаа ноќе по станиците полициски, вика, дојди, има еден, вика, приведен од вас. Има извршено убиство, одам, там нема човек, кој поема нема со нас. Али на телевизиите се кружеше, тоа беше кампања, дека се што ќе се најде црно да биде, наредба беше така. Припадник на лавовите и знаеш полесно е луѓето да се разобудат, леле, овие се собрале таму банда, разбираш се? И се измислува некои по-тешки работи, само да се најде црнината. И ние тогаш, за да се спасет кои деца са стварно спремни, ево сега што го имате ЕБР, единица за брзо распоредување во нашата беше единица за брзо интервенција. Да. Значи може самиот збор да ви каже што е. Се формираше, јас лично направив список 120 најмотни што се луѓе, најдобри у таа работа и од ББИ тогаш постоеше при посебните единици имаше батальон за брза интервенција во ББИ и од лавовите се направи ЕБР. Што беа помотни поминаа у СЗ? Значи, кој си ги исполнува условите. И ние се залагавме на крајот, јас сам бил овластен. У еден разговор, кој беше Стенковец, кој сакаа да не распуштат, ми викаа, мене ме плаше дека требало преку синдикатот на МВР да делувам, јас не преку овој синдикат. И јас значката извадив на маса пред министерот за внатрешни работи. Ова значка нема важност ако овие деца не добијат документ. Мојата како едина, значи нема важност. Од сите тие што бевме, јас беше само властен. И значи, врше се што различни притисоци. Меѓутоа, до ден денеска, ние
6 души што беаме со почит и нека му е лесна земја на Горан Георгиевски Мујо. Да. Другите Маче Марковски, Маре Марковски Мачето, Сашо Лазаревски Брада, Горан Георгиевски Пендрик, Драган Кимевски Дракчо и Миле Спасев, останавме до крај. Ние ништо од државата не сме барале, нема ни да бараме. Бараме само за овие деца што се загинале родителите, да знаат од што е загинал татко му. Нели некој погине од трактор, па му каже татко ти загинал. Да, го удри трактор. А овие има многу деца што се родија после смртта на таткото. Да. И они немат документ, немат визија зошто е, сите нагаѓат. У јавноста процедура дека тогаш било тоа пара, воена формација, вакви и такви, знаеш. И сакаме да го исправиме тоа колку сме во можност, сами идеме сега без политика, пошто ние сме 2400 луѓе. Од тие се активни, од тие се активни ЕБР, ЕСЗ, низ полиција имаме сега началници. Значи има голем дел кои што се активни моментно во да не речем 70%. 30% не сакаа да биде, значи не можеш да го натераш тие кои сакаат да биде. Јасно, си завршиле работа, работа, имаше луѓе со магистри, доктори некои и си ја тера неговата работа, разбираш. И сега тие сакаме да се точно испочитуваат. Значи да се знае 15 години. Некои ги убедуваа, му дајат работно место за ќуте. На нас не ни треба работно место. На нас не ни требаат пари, нас ни треба Македонија. Значи, нашата цел е Македонија, не се ни за функција, ни за партија, пошто ние сме сите со различни мислења. Да, јасно, вие секој си има право на своје убедувања, ама... Например, повеќето од нас се десничари. Така. Ама целта овде вие ако се земе, значи ние идеме, например, вие сега се трудете, да речеме, за столчето, за позицијата. Ние се трудиме за Македонија. Значи за целост на Македонија. А еден од нас да дојде, да остане, значи ова од 6 души е заклетвата, кога беше уште жив Горан Георгиевски Мујо, нека му е лека земја, заклетвата беше од 6 нас. Кога и како и кој може да не разделе. Значи заклетва е еден да остане, да се боре за Македонија. Значи нема тука позиција да ми даде он на мене и ја утре да затравам, или вие, или трето, четврто. Значи нашата е таа. Ние сме сега 5, али до последниот да остане, ќе биде за Македонија. И се што може, у могучности сега има млади дечки што тогаш биле 10-15 години, сега си ја сакат државата. Не го интересира политика. Да. Политика се знае на политичарите. Али ова не може да се роде да биде патриот. Се ствара. Значи, ние, ако не си ја сакаме државата, некој друг ќе ти ја сака. Вие гледате дека другите секоја година одбележуваат некој повод со 300 глупости. А ние, никој не е викнал со едно ливче да каже, ево дечки, фала за службата. Фала за службата. Значи не бараме ние место, да се разбереме одма, некој кој излезе одма бара, гледаш по 2-3 изјави на телевизија, одма го средиле, некаде и си ќуте. Значи ние не може да не закјуте со тоа. Со работно место, со школа, со пари, да речеме сега, може да дојде некој да рече, ти пари ќути. Не. Само меток може да не ќуте и има еден збор, уште да ви кажам на крајот, сите што ни е главната цел. Ако дојде ред од нас 5 души да го образува некој окалја, нека иде цела глава. Али образ нема да оди. Добро, ќе направиме овде пауза за реклами, ќе се вратиме во студиото со деталите околу создавањето на она што име идеја, тоа е Сдруженијето. Мама знае колку е важен појадокот. Несквик со OptiStart формулата совршено го надополнува млекото со хранливи материи, заедно со витаминот D и цинк, содржи и железо кој допринесува за развој на помнењето и концентрацијата на децата. Несквик OptiStart, збогатете ја чашата со млеко. Скопје танцов театар. 5 години танцуваме со вас. Главоболка, затнат нос, кашлица, болки во мускулите, покачена телесна температура. Совладајте ги настинката и грипот со Кафетин Колд. Кафетин Колд содржи витамин С. Пред употреба внимателно да се прочита упатството. За индикациите, ризикот од употребата и несаканите дејства на лекот, консултирайте се со вашиот лекар или со фармацевт.
Во денешното издание на 24 за животот зборуваме за 15 години од формирањето на единицата за брзи интервенции Лавови. Во првиот дел за оние помладите генерации кои што можеби пред 15 години биле доволно мали за да не памтат детали, направивме посетување зошто е формирана, како е формирана, кои биле обврските и кој предел на Република Македонија, која територија впрочем и била нивната задача за чување. Има и одредени акции кои што можат да се споменат, но за тоа ќе оставим во некоја друга емисија. Има сега важно прашање на кое треба да се посветиме во ова издание. Драган, ја се извинувам, можеби не ви пречи што ви се обреќам на ти веќе во емисијата. Да. Драган, кога се појавува потребата да се формира синдикат? Дали веднаш после 2001-та го формирате синдикатот независен на лавовите? Зошто го формирате? А потоа ќе зборуваме за потребата за здруженијето. Конфузно прашање. Значи, у тоа време дојде до промена на власт. Ние бевме стационирани како база Стенковец. Добро. И дали власта не знаеше што да ни прави, почна помалку да ни крати од храната. Па едно време водата ја исклучија, имавме само една чешма у цела база. Народот вика не можеш по магарето удираш по самарот. Почнеш вода, храна. Да, и не ни беше јасно што сака сами ли да си одиме или нема храна, нема вода, одете си. Беше многу смешно тоа што го правеа. У тоа време се случи моje апсење, ме апсеа под изговор дека сум тепал некој директор на царина, такви работи, ме влечеа по подруми. 5-6 дена бев, никој не знаеше ни семејството, ни другите со унахацер. Никаде сте, ништо сте, ништо. Да, ме влечеа по подруми, под изговор, нели, се вршеше притисок, пошто знае дека нели нешто ќе се организираме, нешто ќе правиме, и се вршеше притисок да подлегнеме нели на тоа. И значи сакавме да ја организираме растурањето на единицата кое им беше толку важно нели у тоа време, дали на странците, дали на нашите. И затоа го формиравме синдикатот за да имаме представници, нели, кои сме и што сме, нели, со кого разговара. Да не биде дојде Драган да си разговара. Да, немаш кредибилитет, нели, кој си, нели, за да имаме кредибилитет, организиравме и Сдружение на граѓани, синдикат на лавовите, преку кој се боревме за правата на луѓето, нели, до распуштањето на единицата и разоружување на сите. У кое учествувавме, нели, пак ние. 5 мина, 6 мина у тоа време беше и Горан Георгиевски мојот жив. И со представниците на МВР, на влада, тогаш направивме и како синдикат, првото што го направивме е блокада на патот према Косово. Да, знам дека имавте и блокади и протести, гледачите гледаат и фотографии од единицата Лавови кои што ни ги доставивте. Да, тоа ни се званични униформи кои ги имавме у тоа време, кои беа. Значи блокадата беше таа што на некој начин ги приморавме председателот на државата, премиерот и министерот за внатрешни работи да седнат на маса и да разговараат со нас, што до тогаш тоа не сакаа, нели, покрај сите напори, нели, да видиме што ќе правиме, како ќе правиме. 2003-та беше, нели, да дојдеше некој да каже: луѓе, заврши војната, не ни требате повеќе, благодарам што бевте со нас и да си одиме. Да, готово да се заврши работата. Да го направиме тоа машки како машки што отидовме у војната, и не беше тоа случај. Направивме блокада и отпочнавме со преговори, разговори кои резултираа со распуштање на единица и со 650 члена од единицата кои беа вработени во специјалните единици, во полициските станици низ Македонија, нели, према услови и потребите кои беа у тоа време. Така да целта беше исполнета. Значи единицата од самиот почеток
значи функционира со успеси. Ние немаме пораз у нашето постоење, не знаеме за пораз, значи не знаеме за ќе споменам, значи од почеток кога појдовме во тие села во кризниот регион. Добро. Во Тетовскиот. Во Тетовскиот, да. Повеќе од 17 села, значи беа под наша заштита. И таму кога отидовме 50 до 60% од луѓето беа избегани. Воопшто немаше луѓе се плашеа за своите животи и повеќето беа избегани. За кратко време ги вративме и ден денеска тие луѓе се тамо, што не е случај пример со Матиче и со ОПАЕ во Кумановски регион, у Арачиново исто имаше македонци, сега нема. Значи тамо се изврши етничко чистење. Ваму ние тоа го спречивме. И нели евидентни се успесите што ги направивме, имаше и киднапирање таму и каде... Да знам дека исто во ингеренциите ви беше и ослободување на киднапирани. Да, у Желино мислам дека беше таму. Значи немаме неуспех, немаме. Има со што да се пофалиме, има за што да зборуваме, затоа и сакаме да се видиме. Затоа е оваа организација за 15 години. Значи, ние бевме од сите страни, од сите градови и села низ Македонија, у единицата и 15 години се неаме видено со многу од нив со дел, нели се гледаш, се среќаваш, али тоа е многу мал дел. Сакаме сега, нели да го искористиме ова видување или здружување што ќе се одржи на 23.4. на Света Петка, на врвот на Плетвар или у подножјето на Плетвар поточно, да се собереме, да се преброиме кои сме, каде сме, што сме и да се видиме. Зошто Плетвар одбравте за собирање? Манастирот Света Петка е изграден, тој е еден од новите манастири, изграден во спомен на загинатите на Карпал. Така. И тоа ни е... Сите се а инаку светител под кој, нели, како заштитник на единицата го избравме, ние Свети Димитрија. Така да можеби некоја следна средба во некој манастир која е Свети Димитрија, да се собереме, али многу важно е дека 15 години помина од формирањето на единицата. Сите тие контраверзи се изчистија. Значи, не сакавме да учествуваме и не учествуваме во ниту една кампања. Еве, вие како новинар, дали си спомнувате у толку многу политички кампањи што имаше? Не сте злоупотребени, тоа воопшто, затоа не ви прашувам. Не дозволивме, не дека можеби некој не сакал. Не, фала Богу, секој би сакал, ама на крајот она што го кажавте вие, заклетва си е заклетва. Никој не може да не злоупотреби, пошто ние сме над политиката. Секој си е со различно убедување на крајот на криштата. Ние сме единица, стожер на мирот во Македонија. Кажете ми сега во однос на здруженијето што го планирате, се спомнува и во видеоклипот. Како планирате, што планирате и зошто планирате да ги соберете и другите единици под иста капа, бидејќи е здружение на борци, не е конкретно на лавови? Значи, у прво време, нели тоа ќе биде здружение на борци од единицата лавови. После ќе може да разговараме, нели, со одредени. Да, затоа што не сакаме повторно, не сакаме инфилтрирање на политика меѓу нас. Ние знаеме што сакаме и што правиме, а не сакаме многу. Значи, сакаме само патриотизмот да се гаи во Македонија на правилен начин. Така. Значи, да младите чујат за тоа што било, како било, да се собираат материјалите од 2001 година, да не се забрават загинатите, да гаиме спомен на хероите. Ние до сега немаме прогласено ни еден херој од тоа време, а имаме херои кои животот го дадоа за Македонија. И греота е да не придадуваме важност на луѓето кои животот го поклониле и за стабилноста, за денешниве генерации. А од друга страна, нели, треба да створиме и патриотизам кај младите. Сега знаете дека нема служење на воен рок. Да, укинато е 2006-та, да. Да, укинато е и сега какви мажи ќе створиме и какви патриоти
кога имаме Facebook за патриотизам, нели, и страници што Да, добро, денес социјалните мрежи дефинитивно го презедоа приматот на патриотизмот. Само да ве прашам, некаде сме при крај на емисијата. Дали граѓаните, особено овие региони, предпоставувам, каде што бевте активни како единица, од таму најмногу поддршка сигурно добивате кога сте на терен или слично, но дали сте во комуникација со граѓаните кои што ви изразуваат поддршка, се нудат за помош по однос, да речеме, не знам, формирањето на здруженијата, па правно, па ваму, па таму, на било каков начин? Ние имаме огромна поддршка, значи нарочно од местното население каде што бевме. Да, тоа ми беше природно, тие контакти се Комуницирате ли се уште со жители од таму? Да, како не. Викаат на кои имат прослави. Слави и слично. Гости специјални идеме ние. Значи тие што го осетиле тоа таму, знаат да го ценат. Разбираш се, овие другите ни не знае некој дека се има војна у Македонија. Разбираш? Да, имаше делови од Македонија кои што. Па ево да ти кажам еден пример, значи кога изби војната, најголем град кој е у Македонија? Скопје, да. А што мислиш колку имаше, ево едно чисто прашање твое, гледам дека Ајде, колку имаше дојдено у Идризово доброволци од Скопје? Мислам дека веројатно биле најмалку, со оглед на тоа дека знам дека од Прилеп имаше многу битова, да. Еден и тоа дечкото од Чајрџеве, да не му спомињам име. Так. И ми се јавува дека имал мали деца да не го пратаме на терен. Еден. Али храбро собрат дечкото дојде. Да, не си се пријавил без разлика на децата. Знам, само еден имаше во Идризово. Ако се растори војната, што мислите колку имаше од Скопје за полиција за? Не знам, сигурно најмногу. 6. Тоа е истината. Значи војуваа Штип, Струмица, Прилеп. Од денешен аспект смешно, Велес, но тогаш Куманово, Битола. Так. После се приклучија Тетово, Гостивар, Кичово. Да. Али прво од Скопје беше еден. Пошто тука не се осеќаше војната. Да. Ова се женските, пред малку само што замина. Имавме и женски вод. Да, женски вод. 64 беа. Браво. Женски вод од лавиците. И сакам да ти кажам дека на крајо, кога веќе се му меша политиката, а едно пред да го кажам тоа, да кажам дека ова здружение што го правиме ние, одма да ги у старт разочарам политичарите. Како многу здружења што се направија, што ги придобие, што ги дава едно ливче да чита на телевизија. И под него, позади него бранител, председател на бранителите, позади него камерманите стојат, оти нема кој да застане. Тоа нема да ја го дозволиме. Значи одма да го знаат. Тука ќе се држите за она што ви е важно. Ние за ово што сме се договарале. И една работа, друга, зашто највише сакаме 2001-2003. Ајде вие ми кажете сега, у Македонија функционира борци од 44-та. Кој е жив? Мислам дека има уште 3-4 останати. Генералот знам дека е жив, што е председателот на борците. Има 30. Сега од Сдруженијето на борците од 44-та имате 20 годишни деца што го држат Сдруженијето и што располагат низ цела држава у име на борците, а овие истинските борци што се од 2001 и 2003-та, тука да се разбереме одма, не се работи за нас 5 души. Ние не сакаме ни председатели. За 2400 кои што споменавте. Така, значи имаш деца таму загинати, што се биле 83 со полиција загинати. И една голема благодарност да ги спомнам сите генерали у тај период што беа. Значи Горан Стојков, Стојанче Ангелов, Васко Стамевски, Горан Георгиевски, Золја, Горан Здравковски на Тегрите што беше спомената, Зоран Јовановски и Галевски, мислам беше. Починат, нека молим. Значи многу добра соработка. Значи соработка невидена. Значи почити ден денеска се ние почитуваме. Без разлика кој што застапува. Кој што како си почнал, да, тоа си е. Али тие луѓе исто треба да и се даде. Нели тогаш ако се сеќавате кога ги даваа 7 души генералите, и одма удрија црната штампа Горан Георгиевски, на Мујо му дале а Горан Георгиевски е Золја, сега што е генерал. Золја и Мујо, да. Да, и они одма знаеш тоа. Исто име, исто презиме. Исто име, знаеш и и се збореше дека тој станал генерал. Ние одбивме тогаш у Стенковац кога се даваа заклетвите, овие владиката кога ни ги даваше овие плочките, ние одбивме да земаме одликувања. Так. Значи нема потреба. Ние сме дојдени за една работа. За кихтење, тоа само гледаш оние стари кои излезе тука со знакитата, ова на нас не ни треба. Ние не сме ставале ни чинови дури горе. Така. Иако сме нели у да, уште кога ве прашував пред емисијата за подписи ми рековте немаме чинови. Значи ние сме еднакви со сите 2463 деца. Значи еднакви со сите. Добро. Сега што некој нели мора да биде тука, а за Стенковац сакаше да ви кажам дека у Стенковац
кога да не разбиет горе, имаа наредба добиена од тигрите да одбија. Оти брат ти у лавовите, јас сум у тигрите. Како може да идам проти тебе? Да, и на краја играа непоштено и беа донеселе една одлука у Автокоманда, собрале се 5-6 души други генерали што тогаш биле у Грција, не биле у 2001 тука, не знае што се дешава и добиле наредба од некој си висок функционер шесторката да се изапсе и да се убие на лице место таму. Ама немаше македонче што ќе се нафате да го направи тоа. Разбираш? Тоа. Веќе преминавме 3 минути надвор од дозволениот термин. Јас многу ви благодарам за издвоеното време што гостувавте и што дадовте до знаење многу работи на гледачите. Ви го честитам юбилеот и ви посакувам истрајност во она што сте наумиле понатаму да правите. Ние само на крајот сакаме да ги повикаме сите што сеќат оваа држава како држава, домовина, земја, млади оние што сега растат, што нема кај да осетет го оно патриотизмот, да се приклучат код оновие луѓе што се постарите, повозрастните, еден почит да се даде и многу ни е мала државата. И вреди за незе да се даде све што може, колку можности у кој дел може. Значи, ние додека сме живи, дока постоеме, на сите колена ќе пренасеме на младината да си ја сакат оваа држава. А политичарите нек се ја водат политиката. Господин Спасов, ви благодарам. Господин Драган, исто ви благодарам за гостувањето и ќе се видиме сигурно во некоја друга емисија. Ви благодарам и на вас. Почитувани гледачи, ние тука се одјавуваме од студиото, повторно со видеото. Јас ви посакувам пријатен ден. Се гледаме јас и вие за час и половина. Повторно, пријатно. Господи, чувај ме од зло и дај ми сила да ги одбранам мојот дом, мојот народ, мојата Македонија. Амин. Браќа и сестри, бранители, борци, чувари на интегритетот, суверенитетот, државноста и самобитноста на Македонија, припадници на непобедливите и непокорените, припадници на легендарната единица за брзи интервенции Лавови. Повелете на ден 23 април од 11 часот во манастирот Света Петка на врвот на Плетвар, на чествување на 15 годишнината од формирањето на единицата. Воедно ве повикуваме да бидете дел од иницијативниот одбор за формирање на Сдруженијето на борци 2001-2003. Сдружение кое ќе продолжи да се грижи за суштината на македонското постоење. Да се построиме и преброиме.